Собранието да му го одземе пратеничкиот мандат на Арбар Адемио Дуј по вчерашното дивење во Комисијата за европски прашања. Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ остро реагира дека однесувањето на Адемио руши демократијата во законодавниот дом, а за недозволеното поведение треба кривично да одговара. Го повика и јавното обвинителство да реагира за случката во која Адеми фрлаше филџани и шишње по пратениците, кој не дозволија гласање на дневниот ред и физички го нападна пратеникот Антонио Милушовски. Основот за ова насилие е носење на закон за противправно продолжување на мандатот на кацарска судиите и русковска обвинителите, кое владеачкото мнозинство се обидува шверцерски да го протурка. Ова веќе ги преминува сите граници. Ова веќе е класичен пример за кривично дело. Повикуваме јавното обвинителство да реагира, а во исто време бараме да се симне имунитетот на пратеникот Арбар Адеми и да одговара за насилството во законодавниот дом. Очекуваме и пратениците од коалицијата на СДСМ и Димитар Ковачевски да излезат од скутот на Дуи и еднаш барем да се охрабрат и да санкционираат вакво однесување, бидејќи гледаме дека кога едно самоволие и насилство не се санкционира, тогаш уште поголемо се повторува. А Адеми, кој не само што кршеше се пред него и упати пцовки до колегите пратеници, денеска се каал за стореното, но наместо да понесе одговорност за дивењето во Собраниската сала, се правда дека бил испровоциран. Како да говори за некој друг, а не за себе, Адеми вели дека ваквите случаи не требало да се повторат никаде. Изразувам жалење за сите сцени кои се случија вчера во Комисијата за европски прашања и за испровоцираните сцени од опозицијата. Тоа не требаше да се случи. Секако реформската агенда на ова парламентарно мнозинство на владата треба да продолжи и да не подпаѓаме на вакви провокации од опозицијата кои се мотивирани од странски агенди за дестабилизација на земјата и за дефокусирање на јавноста од евроинтеграцијските процеси. Станува збор за закон кој возможува владење на правото и затоа опозицијата сакаше да го оневозможи неговото донесување. Такви сцени не треба да се повторат ни од опозицијата, ни од никој друг. Хаосот во Собраниската комисија се прилеа и на социјалните мрежи. Граѓаните гневно реагираат за однесувањето на народните избраници, а уште повеќе што насилството стана се почеста слика во собраниските клупи. Но сепак, наспроти осудата од граѓаните, членовите на Дуи кои се владени функционери го подржуваат однесувањето на Арбар Адеми. Но подршка за Арбар Адеми стигне од пратениците на СДСМ, кои во статуси на Фейсбук порачуваат дека Адеми бил најдобар председател на Комисијата за европски прашања, при тоа го подржуваат и неговото однесување во самата комисија.